историјата на Охридската архиепископија одела заедно со историјата на нашиот народ. Слободата на архиепископијата била и слобода за народот. Како што тоа некогаш било, за жал, така и денес. Која признавал црквата, го признавал и народот, и која негирал црквата, го негирал и нашиот народ и се што е македонско.